Freelander се врати, овој пат како марка со британски дизајн, кинески технологии и глобални амбиции. Ја покренаа заеднички Jaguar Land Rover и Chery, кој ќе биде задолжен за производството на возила. Првото веќе е покажано и носи ознака Concept 97, со што се асоцира на годината во која дебитираше оригиналниот Freelander. Неговиот дизајн, дело на Гери Мегаверн, комбинира повеќе познати елементи од светот на Land Rover. Робусните пропорции и нагласените крила потсетуваат на Defender, додека некои детали, како на пример светлосните потписи, се инспирирани од постарите Range Rover модели. Сребрените елементи на предниот и задниот дел, кои имитираат заштитни плочи за подвозјето, додаваат дополнителна доза теренски карактер, а малото триаголно стакло на задниот столб е јасна референца на некогашниот тривратен Фрилендер. Техничката основа е сенаменска. Платформата поддржува архитектура од 800 волти и повеќе видови погонски единици. Во прв план е целосно електричната верзија, а предвидена е и плагин хибридна варијанта наложена од глобалната стратегија, прилагодена на различни пазари и афинитети на купувачите. Деталите допрва ќе ги дознаваме. Засега се знае само дека од новата марка за наредните 5 години се предвидени шест модели.